Со отворен час по македонски јазик денеска во Средното општинско училиште Љупчо Сантов беше одбележан 21 февруари, Меѓународниот ден на мајчиниот јазик. Професорот по македонски јазик Доне Донев пред учениците и професорите, гости од партнер училиштето од проектот Фузија, на иновативен начин им претстави обработка на драма. По повод Меѓународниот ден на мајчините јазици, кој што е утре, на 21 февруари, е организирана средба со професорите од овие пет земји, со цел да им покажеме еден иновативен начин на работење во однос на мајчиниот јазик, како се доживуваат другите драмски дела, односно како се доживуваат делата од другите јазици и од нашиот јазик во модерна смисла. Имено се работи за една моја размисла, уште од одамна, јас да не бидам скромен, и не сум скромен во овој поглед, сметам дека само јас единствено ја работам оваа работа со булова матрица, и буловата матрица покажува за кратко време да се изнесат сите податоци во драмата, а подоцна да му се посвети внимание на текстот од страна на ликовите како го доживуваат и преку нив се доаѓа до идејата и кулминацијата. Инаку, Меѓународниот ден на мајчиниот јазик се одбележува насекаде во светот и има за цел да се прослават мајчините јазици кои што се зборуваат. По тој повод утре во библиотеката Искра ќе биде промовирана книгата „Зошто станав калуѓерка“ од авторката Ленче Китанова.